Модна ревија на народни носи, насловена Новорувово стари кројки кои датираат од крајот на 18-тиот и почетокот на 19-тиот век, синоќа се одржа во Занечискиот дом. Настанот го организираше Центарот за истражување и одржување на традицијата Етнофолк студио со поддршка на општина Куманово и Фондацијата за култура и спорт. Костимите што се носеле, носиите конкретно, што се носеле, тоа сето она убавина под костимите што е. Тотално ќе ги видиме од нашиот регион, значи нашата Кумановскиот регион, ќе ги видиме од Битолскиот регион, ќе погледнеме малтене од целата Македонија. Така да ова ни е трет настан што ќе го работиме, значи со името Новорувово стари кројки, што и како и сами може да погледнете дека публиката е заинтересирана за овакви настани, што ми е многу драго. Тотално еве и се уште влегуваат и доаѓаат луѓето, значи преполна сала за ваква некоја богата манифестација. Во план имаме доста, тоест низ целата година ќе имаме доста настани, малтене секој месец ќе имаме настани. Сакам и публиката да ја потсетам на тоа дека ќе спремаме етно соба која ќе биде исто во центарот на градот, што ќе имат прилика да дојдат и да ги видат старите елементи од 17, 18, 19 век, значи како се порано предело, како се порано работело, материјал како се изработува за да се изработи некоја рува или нешто слично. Така да малтене секој месец, почнувајќи еве јануари, имаме една ревија, значи на народни носи, народни костими од сите етникуси што постојат овдека во Македонија. Овдека сега исто од сите етникуси, што уствари ќе дадеме само делче, за да може да имаат сегменти, за да може да дојдат и на другите настани да видат дека ова е убавина или традиција или култура наша. На ревијата, која имаше продажен карактер, беа презентирани народни носи изработени од бел вес и поен клес, надополнети со рачно изработен ткаен накит од Сдруженијето Зрнце дизајн, кое се занимава со ткање на мониста од велес и накит од камења изработен од карез, чии представници беа гости на културно-уметничкиот настан.